Експлозија на вирусот се случува во моментов во земјава, децидене денеска министерот за здравство Венко Филипче, но експлозија од наплив на пациенти има исто така и по болниците, каде вкупно во моментов се хоспитализирани 890 болни од COVID-19. Поради тоа што се е преполнето, се активира планот за нови болнички кревети. Цела зграда на интерни болести ќе се пренамени за COVID пациенти, што би значело дека ќе се примаат и на дерматологија и неврологија на поделните катови, а на погорни, на гастро, на реуматологија, нефрологија и диализа, но и на оториноларингологија и очни болести. Во моментов има слободни 100 кревети, а со ова ќе се отворат дополнителни 150 легла. Дел од болниците низ земјата пак веќе се преполнети. Па пациентите или се носат во Скопје, на Институтот за белодробни заболувања, или во соседни градови каде има место. За сега 8 септември има капацитет од 100 кревети, но доколку е потребно ќе се стави повторно во функција како ковид центар. Државата не е во план да ги активира приватните болници. И покрај тоа што граѓаните реагираат дека тешко се доаѓа до болнички кревет, Филипче убедува дека места има. Не е точно дека нема места. Еве ги кажуваме каде се и кажуваме каква е организацијата. Тоа што може би се случува е да е некогаш потребно препраќање на пациентите од една во друга институција и тоа да зима некогаш повеќе време и да створи паника и пациентите и со право да реагираат. Така да во таа смисла секаде е направен план. Меѓутоа секаде кај што се наметнува потреба како што е ова да се функционира така како што никогаш до сега не се функционирало, тоа ствара проблеми. И тоа бара малце време и за адаптација и за ставање у функција на веќе направените планови. Според податоците на Институтот за јавно здравје, во моментов 266 здравствени работници се лекуваат од COVID-19, што е дури 18% од вкупно заболените од стартот на кризата. И директорката на инфективната клиника Милена Стефанович вели дека се прават огромни напори за секој пациент да ја добие потребната грижа. Исклучително рационално се користи секој еден кревет, секој едно легло на располагање на клиниката, вклучувајќи ја тука и модуларната болница. Исто така тоа иде и во периоди, затоа што отприлика од еднашка се полни болницата, па отприлика за тој период и се испишуваат пациенти, секако сите ние сакаме да тоа секогаш биде со излекување, независно колку време тоа ќе трае. Сепак министерот признава, состојбата е алармантна. Под голем притисок се службите за брза помош поради што денеска се правеле дополнителни координации. Од друга страна се отвораат и нови 6 пунктови за тестирање во Скопје, што би значало дополнителни 500 тестови на ден, а ќе се користат и брзите тестови кои беа набавени. Состојбата е крајно сериозна. Здравствениот систем е максимално мобилизиран да одговори на предизвикот. Сакам да се заблагодарам на сите здравствени работници, сите вклучени во овој процес за надчовечките напори кои што ги даваат во моментов. Знам дека се преморени, но искрено верувам дека ќе одговориме и на овој огромен здравствен предизвик. За да издржиме и да се избориме со овој опасен бран, бараме поддршка од сите, од граѓаните, од медиумите, буквално од сите. За нешто повеќе од месец дена бројот на заболени е искачен за повеќе од 10.000, што е речиси третина од вкупниот број на досега заразени во целата ковид криза. Вирусот е широко распространет, вели Филипче. Во меѓувреме се пристигнати вакцините за сезонскиот грип и распределени по градови, па вакцинацијата ќе започне од вторник.